Драги мои гледачи, добар ден. Се надевам дека сте удобно сместени во вашите домови или, не знам, може би на вашите работни места и дека со уживање ќе го гледате денешното издание на мојот најдобар рецепт, затоа што јас и моите колеги на вистина уживаме во оваа прекрасна природа која што можете да забележите. Во позадина се наоѓаме денеска во ресторанот Аурора на Козјак. Тука ќе имаме можност денеска да готвиме, тука ќе имаме можност денеска да уживаме. Она што сакам на самиот почеток да го кажам е дека ќе имаме можност да направиме едно посно мени, затоа што се наоѓаме пред големиот празник Великден, така што сите оние кои што сакаат и да јадат риба ќе имаат можност денес да дознаат како тука во Аурора се подготвува пастрмка, но ќе направиме една салата и еден интересен и вкусен десерт. Но ќе останете со нас за да дознаете што се имаме подготвено во ова денешно издание и секако да не ги правиме нашите пријатели Фино, кои што исто така оваа сезона и емисија се со нас, ќе дадеме подароки за нашите денешни домакини, а веќе знаете дека секој четврток има подароци и за вас. Останете со нас, започнува денешното издание на мојот најдобар рецепт на Канал 5. А веќе се наоѓаме внатре во кујната на Аурора, како што кажавме, се наоѓаме на Козјак. Филип Божиновски денеска ќе ни готви. Мислам дека ви е добро познат, затоа што веќе неколку пати сум имала можност со него да снимам и да готвим, и не само во овој локал, туку и во некои други наши претходни емисии и проекти. Филип, денеска ќе правиме риба, ќе правиме нешто благо, ќе правиме и салат, односно правиме нешто, ако можам да кажам, посно, затоа што е пред Великденско. Да. Што точно ќе подготвуваме? Вако ќе направиме сега една пастрмка, полнета пастрмка. Добро. Малце поразлично, или да не биде само пастрмка, како пастрмка испечена или испржена, како год. Ова ќе биде полнета, да. Ќе биде полнета со зеленчук и ќе ја ставиме да се пече на подлога од лимони. Да, и додека се пече пастрмката, ќе направиме таа витаминска салата, односно јас ја викам витаминска бомба. Во нејзи има и грушница, и суво грозје. И да, и баш е онака витамински, многу е вкусна. И каква реакција беше од моја страна? Да, затоа што кога слушам грушница, одма се радувам. И за десерт ќе направиме туфакија, тоа е едно традиционално босанско јадење, меѓутоа овој пат ќе биде малце поразлично направено, односно ќе биде зготвено со шумско овоше. Како прелив. Одлично, ми се допаѓа денешното мене. Да, меѓутоа ќе биде малце поразлично пред се, зашто да биде едноставно. Така е, затоа што впрочем емисијата нели е таква да направиме нешто што не е стандардно, да можат и нашите гледачи да научат нешто и да си подготват. Да. Еве ја пастрмката. Еве, аз нешто ќе ти помогнам, ќе ти подадам пастрмките. Ова е пастрмка, значи претходно е убаво исчистена, измиена се. Добро. Нема ништо во нејзе. Е сега, значи за нејзе ни треба кромит. Сега јас ќе работам малце побавно затоа што да не мислам дека е многу лесно. Да. Тоа што го работиме, па да си пробуваат дома, па да останат, нели, со непосакани повреди. Затоа ќе си дојдат тука кај вас и ќе си пробаат како што треба, како што подготвувате вие. Да. Значи, кромирот ситно го сецкаме. Друго ќе ставиме и морков. Ќе ставиме и морков, ќе ставиме и магданоз, да, малце лимонов сок, сол и бибер. Супер. Значи тоа е сосема доволно тоа што ни треба. Ајде. Морковот, ако дома не се толку вешти како ние да речеме професионалните готвачи, може слободно да го изрендаат, не е никаква штета. Јер вака може само да ја дупнеме кожата на пастрмката. Реков ако нели јас не би требало мене да ми се случи такво нешто, меѓутоа никој не е безгрешен. Така, се е можно. Се е можно. Да. Така да подобро би било да биде изренда по домашни услови. Добро. Две морковчиња ставаме. Две морковчиња во зависност од рибата колку е голема и колку риби имаме. Да. Зависи колку члено семејство и за кого се готвиме. Магданоз. Ова е свежа набран магданоз, имаме позади кај нас специјално оградено место каде што обедуваме свежи зачини. Одлично. И си имате во секое време. Во секое време имаме свежа, да. Убаво. Така. Сосема доволно. Е сега, но ова ќе ни треба малце сол и бибер. И сол. Ето така. Е, сега, можеме да искористиме нели оваа чинија, така што беше Макдоналдсот. Макдоналдсот, да. Ќе ставиме внатре. За да измешаме убаво. Така.
така. И на ова све, само ќе исцелиме малце сок од лимон. Ето така. Шубаво. Сега слободно можеме нели пастрмката да ја посолиме. Така. Од двете страни. Е, сега интересно со ова, со ова јадење, обично ние знаеме дали со секој јадење кај нас барам следува некаков гарнир или прилог. Да, или дали е тоа кумпир или нешто друго. Ете така, најчест. Да, меѓутоа во овој случај нема потреба такво нешто, затоа што е полнета со, со зеленчук, кој е, нели, јеслив, ке се сготви додека се, додека се пече. Пече рибата, да, пече рибата, ке се подготви, да. И зеленчукот. Да. Ето, одлична смеса. Па за да може убаво да видиме. Ова може слободно и со раце, или да се наполни, не е некој да. Проблем. Ете така, две три лажици од смесата. Каде го научува да го правиш? Па, ова, е, ова е по правило наша рецепта, македонска, односно од наше поднебје. Меѓутоа, таа е од, со полнет краб. Најчесто вака се спрема кработ, кога е голем со и се пол. Не со пастрмка, туку со краб. Да, да. Меѓутоа, не е на одмет да, да се, се, да се експериментира, да, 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 не е никаков проблем. Е, сега што е многу битно, треба да ја затвориме пастрмката, да преместиме да се пече, затоа што таа, кога е свежа при самото печење, се отвара. И може да ни падне зеленчукот. И ќе ни излезе цел зеленчук, да. Така да јас одлучив овој пат со стапчиње дрвени да го, да го сошијам. Mm-hmm. Да ја сошијам, односно пастрмката. Ете така. Да бидеме сигурни дека нема да ни избега зеленчук. Да, да, да. Ја го ставим уште едно за секој случај. Е, така. Одлично. Е, сега ни треба, ни треба хартија за печење. А, супер, еве. Сакаш да ни помогне? Ете, да. Тука се нашите пријатели Одлично. Фино, кои меѓу другите производи имаат и одлична хартија за печење. Ќе се обидам да ти помогнам. А ти бар нешто да сработи. Колко ти треба, да, да, да. Доволно? Доволно, да. Така. Ова е лип, лип. Благодарам. Ете, вака. Е, сега, за да не ни залепи пастрмка на хартијата, мада не би требало, али не е на одмет. На секој случај, да, да се, ставиме сол. Да се посоли пастрмката, да. Добро. Еве вака приготвената риба. Е, сега, нема потреба од друга фолија од озгора да биде покриена, затоа што е ова ровко месо и многу брзо ќе се сготви. Значи, не, не ни треба некој време, некој 15 на минути. Минути е доволно? Сосема доволно, да, да си биде, да си биде во, во пет, односно во рерма. Супер. Ете, така. Сега оди во рерна. Рерната ја вклучуваме на колку? Па на 220 степени слободно. Добро. Да, едно 15 на минути, во зависност сега како, како... Ке провериме. Ке череврата, да, да, ке, ке провериме. Со пастрмката завршивме. Значи, истата постапка оди за втората пастрмка, но да не се повторуваме, нели, видовме веќе како тоа да, да. Се прави. Е, сега, додека чекаме пастрмката, Филип, да ни се испече, да, што ќе правиме? Додека пастрмката, ќе ја направиме таа... Салатата? Вау, салата, да што ја кажа. Аха, добро. Да. Ајде. Кои намирници ни се потребни, тоа позади се што е така? Таа све ни е спремно, да, сега ќе го само да исчистам, да не ми се измешаат. Дали оваа даска ќе ти треба? Па не, нема да ми треба таа еве, даска. Еве, јас вака ќе ја тргнам од оваа страна. Што ни треба? Ќе ни треба зелка. Добро. Јо, не ни треба повеќе. Ќе ни треба цвекло. Ке ни треба семки, витамин... Ова баш витаминска бомба. Да, да, да. Суво грозје, семки од тиква. Кромидот, не? Не, завршивме и со него. Добра. Брусница ке ни треба, исто сува. Тоа е одлично. И рукола. И руколата. Така. Епа, добро. Ајде, сега јас гледам и учам, исто и гледачите наши. Па. Прво ја сличаме зелката. Зелката, да, па зависно колкава салата правиме, не претеруваме сега, пошто ќе направиме само една порција. Добро. И за да не ја сецкаме на рака, не се надевам дека
Па не е зашто кој е. Мислам, нема потреба да се мачиме кога пусти вакво нешто. Така. Вакво немам дома, знаеш дека? Треба да си набавам. Па набави си, да. Не, искрена ќе бидам. Да, сигурно. Искрена ќе бидам кога некогаш така ќе ми се пријаде Зилка, прво тоа ми се на леле, ако ќе сецка сега. Нели треба биде тоа да, крупно да. И сецкано и и си викам ај дома ти краставица некако полесно ми личи. Сигурно и другите некогаш да. Така си помислиле барем еднаш во животот. Добро. Еве Зилка, значи сега ќе го излупиме цвеклото. Потребиме цело? Да, па најверојатно не. Да ги правиме ама... за еден, нели рековме? Може да, би да, пола е доволно. Сосема доволно би било и половинка. Ама, ева, пошто ова ќе го почнах, ќе го излупам цело, не е норма. Нека има. Ќе направим штедна салата, па не би се пост. Да, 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 да. Е, сега ќе морам да си ја вратам даската, јас ти реков дека нема да ми треба, ама... Ама, добро. Да, се предомислив. Ќе направиме место. Е, сега, ова би било уште по-добро или по-едноставно за дома да биде изрендано. Меѓутоа, еве, ние ќе одиме на варијанта да биде и сецкано, да, тенко, најтенко што може знае, да се... Знај си може, ќе си сецка. Е, па види, не и до... Да, треба нешто и до ножот, да. Сега, овие се многу бави ножови. Не ми овој ножот тука, право да ви кажам. Али, сепак, има и кај нас. Така. Да. Еве, го ставаме цвеклото. Сосема, сосема доволно. Сувото грозје. Зависи колку љуби брусница. И семки од тиква рукова. Или на крај? Тие на крај ќе бидат како за декорација. А, да. Така. И семки од тиква. Ете така. Е, сега за ова ни треба сол. Овдека во оваа салата слободно може да се комбинира и некој овоше, било како овоше, како јаболко, како крушка, нешто да се додаде, да, затоа што ќе добиеме на витамини, да. Сок од лимон. Ми се допаѓа комбинацијата со сок од лимон наместо нели некој оцет, а лимонот знаеме дека е баш супер, не е здрав. И маслиново масло. Тоа е све, се меша, значи, салатата, баш онака како што треба и ќе се добие витаминска салата. Е, сега ние овдека во Аурора Козјак ја сервираме имаме посебен дресинг од Семфи Мед. Тој оди на страна од салатата, сепак може би некој не сака. Меѓутоа, одлична комбинација во ова што е внатре. Семфот и Медот ќе видиме подоцна. Да, кога ќе бе... Кога ќе видиме време. Сите... специјалитети ќе бидеме сервирано. Може. Така, како ќе биде сервирано и како ќе биде декорирано? Да. Значи салатата ни е готова. Ова беше брзо. Ајде сега да се подготвиме за десертот денешен, како што кажавме, бидејќи правиме Филип, јас ќе оставам ова за секој случај, да. Да. Ти ќе си да. Јас ќе ти кажам ќе тргнеш ако треба нешто. Е, сега посен специјалитет кажавме затоа што ова ни е пред великденска емисија так. За оние нели кои што постат, можеби веќе немаат идеја што да направат бидејќи постот подолго трае, еве ние ќе им дадеме еден предлог. Да. Пред да продолжиме со денешниот трет специјалитет, односно десерт, само уште еднаш да ги поздравам нашите пријатели Фино, имавме можност да ја искористиме, односно да ја пробаме нивната хартија за печење, мислам дека одлично ни се погоди, ќе видиме за кратко, бидејќи ја чекаме нели рибата да не излезе, но за тоа време Филип ни каже како и што треба да направиме за да го добиеме денешниот десерт, така што може да почнеме. Да, значи дојдовме до туфакијата. Туфакијата да. Кажавме на почетокот дека е босански рецепт, да. Нали во Босна ја прават на специфичен начин, прават шербет и ја печат во шербетот. Аха. Е, сега ние тој начин ќе го избегнеме затоа што имаме риба внатре, да не ни се нешто вкусува, али не. Е на наш македонски начин ќе се ја направи. Да, да, да. Нема да биде проблем и да биде нели сварена јаболката. Ставаме шекер. Обично иде 1 кило со 1 литро шекер кога се прави шербет, меѓутоа сега ние правиме многу мала количина. Добро. Така да не можам да ви кажам колку точно. Ето, така. Така, значи шекер и вода во едното тенџере, шекер и вода. Шербет. Ето, така. И можеме да ставиме лимонче.
во шербетот. Аха, да се вари заедно. Да се вари заедно, да. Супер. Лимонче ќе ни пушти убав вкус и секако мора да има за оваа рецепта карамфилче. Овој пат ние се одлучивме за мелено. Добро. И мораме да внимаваме за тоа. Може и како стапче да се стави. Може и да, од обичното. А во другото тензире продолжуваме со сосот. Од шумско овоше, да. Го ставаме тој да си проврие. Што ставиме малини јагоди? Микс на шумско овоше, малини јагоди, капини, има... Боровинка? Боровинка, да. Еде така. Е, сега јаболката. Ајде. Треба да се излупи. Јас ова се го работам со нож затоа што гледачите дома најверојатно претпоставувам сега не сакам да бидам. Да. Го работат исто со нож. На врска какво јаболко користиме? Па да, да. О, не можеме да направиме од зелено јаболко затоа што тоа ќе се распука. Аха. Испука, значи сепак да. Треба да внимаваме и на видот на јаболко. Да, најчесто е ова јаболко е најубаво. Е сега да ме прашаш изумив како се вика сортата на јаболко. Па ни мене сега не ми текна. Да. Делишес, веројатно. Е, црвен делишес, браво, да, да, да. Златен и црвен, нели? Да, да. Златниот е, може би, малку по-благ, добро, зависи. Да не навлегуваме се во тоа. Да. Тоа одресен ке ни каже. Да, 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 одресен некој ке ни каже, дефинитивно повеќе. А, Филип, знам дека си работил и во странство, во Катар и во Хрватска, ако не се лажам? Да, во да. Катар бе по-одамна, кога бе плат. А сега си многу стар, стварно. Сагам да кажам кога бе млад готвач. По-млад готвач кога бе. Да, во Катар бев, работев во француска компанија Фушон Парис. Таму бев две години, живеев и работев во Доха, во главниот град. И како? Искрено, искрено, што се видов таму и што се научив, тука би било многу тешко да се научи. Не од друго, затоа што нашата поднебе не дозволува таква храна. Например, ние не би си дозволиле да јадеме такво нешто што јадат тоа. Не сме навикнати. Так. Веројатно, но... Нашата кујна е многу блиска со арабската кујна. Ете, да? Среќа да работам и со нив и ги запознав, да. Ги запознав и ја запознав нивната кујна е многу блиска, како они имаат исто како и нас. Имаат граф, имаат полнети пиперки, дури и зборовите, како блуза, качкет, гезе, ги користат, имам да. истите зборови што ги имам и ние. Е, излупиме јаболката, е, и сега ќе ја изчистиме, нели, и внатре. Ова не мора да биде исечена и вако може да се стави цела, да се вари. Но вака е побрзо. Добро. А, друго што сакав да те прашам, мене секогаш ме интересира кога нашите готвачите имале можност да готват во странство. Што најмногу сакаше ти да правиш таму? Што ти беше најтешко да научиш да правиш? Имав среќа, учествував на една свадба, пошто Фушон Парис е компанија, кетеринг компанија. Добро. Ги додаваме сега во водата, без разлика дали е завриена или не е завриена, не ни прави никаква разлика. Може ти заедно да си врија, значи? Да, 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 не ни прави никаква разлика тоа. Учествував на арапска свадба, во која од страна, епа сепак тоа не го видов јас како се готви, донесува камили спремни. И ние бевме таму како готвачи само за да им помогнеме да ги сечеме и да ги послужиме, нели, луѓето што учествуваат на свадбата. Многу сакав да видам и да учествувам во процесот како се прави на готвење камила, да. Да, меѓутоа не успеав никако да дојдам. Тоа е некој нивни, нели, традиционален и знаев дека се подготвува камила. Да, исто. Е, исто не знам. Слушам, добро. Исто јас не знам, кога отидов таму се запознав со тоа. Ете така. Значи тоа ми беше желба, меѓутоа не стигнав да... Во секој случај прекрасно искуство. Како не, да. Јас, до душа, кога ги донеса камили, не знаев како се сечам. Не го прашав тоа работно, викам... Што да правам, како да го сервирам? Што е ова, да, тоа е едно многу големо, нели така, да. Камила сепак. Тоа ми учеше дека горниот дел од грбката е полусомрсно, тие, па тој се вали, па само натрешниот дел се јаде и слични работи. Така да, глобално е окей, многу фино и убаво, убаво искуство. Да, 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 дефинитивно, да. Позитивно за тебе. Да. Како готвач, колку време се занимаваш со готвење, Филип? Колку години мина? 17. 17. 17 години, значи, ако не ги броиме тие три во училиште. Да, добро. Значи, реално, се додава малку таму... шекер во шумското овоше, затоа што само по себе тоа е киселко и шекерот ќе го неутрализира. Да, разблажи малку. Во училиште од прва до трета година нема многу што да се научи. Добро, но основата, базата е нели секако таму. Да. Значи без тоа ќе биде многу потешко следните години ако ги учиш базите или подоцна. Да. Ако влезеш во кујна е веќе доцна. Ако немаш убава подлога.
И 17 години веќе се бавам со, оваа професија. Супер, браво. Ние прв пат кога снимавме има 4-5 години сигурно. Сигурно, да. Да, така да предпоставувам дека за овие години се научил сте многу работи. Да. Дело тие работи ги гледаме сега, некој во некоја следна емисија и така натаму. Да. И сега колку време ни треба овие да ни се... Па треба да ни омекне, да ни омекне јаболката. Јаболкото, добро. А да ја провериме рибата во меѓувреме, извини што ти се меша, мама, да те потсетам. Јас ја мислам цело време, да, да, да. Браво, ми се допаѓа. Да дзирнеме само. Добар помошник. Па види значи, сега и јас многу емисии имам снимено, колку толку сакала, не сакала, ќе научам да, нешто. Да. Рибата ќе не биде готова за некои 10 минути од сега. А, епа, добро, добро. Таман со, све. Таман ќе си го завршиме ние и десертот и ќе можеме да ги сервираме сите три специјалитети па да ги видиме на маса. Денеска, бидејќи ни убаво времето, решивме надвор малку да, седнеме. Одлично. Ке ја видиме нели атмосферата, односно убавината и природата која што ни ја нуди ова место. Да. Така да, ќе можат и нашите гледачи да уживат, посебно оние кои што може би за жал се уште не биле тука, па да ги потикнеме да дојдат. Рековме за 10 минути. 10 минути ќе ни биде све готово, да, сервирано и ќе биде добро. На маса. Тогаш ќе направиме многу мала кратка пауза додека не биде ова готово, па ќе видат гледачите како изгледа овој наш десерт. Уживајте. Филип, пастрмката мислам дека ни е готова, односно да, одлично, помина времето. Мислиш? Уште малце така таман за, десертот, но за тоа време ние ќе си ја сервираме рибата и салатата треба да ја сервираме во чинија. Така е. Еве ја пастрмката. Добро. Значи, одлично ни се најде хартијата. Тоа да ви кажам, да, да, да. Сега ќе видиме само уште да не е залепена. А не ми изгледа така, значи одлично. Тоа и сол стави, нели? Да, ама сепак, хартијата си го направи своја. Да, да. Пастрмката. Така. Од рер направо на маса. Е, сега, овие не ги служиме. Стопчињата. Добро, така. Ги вадиме. Одлично. Тоа е тоа. Се рековме гарнир за ова јадење нема за тоа што е полнето, да. Супер. Можеме само да додадеме едно парче лимон. Ете тоа. Добро. А вака убаво да иако за кратко ќе ги видиме нели на маса. Да. Ќе ставам јас вака тука во овој дел од кујната. Ето. За да можеме да ставиме чинијата за, салатата. Салатата. Така? Добро. Салатата што нарековме витаминска бомба. Да. Во меѓувреме го направивме дресингот што е семфимет, кој одлично, верува е дека одлично се комбинира со, сето ова што е во салатата, рековме брусница, суво грозје. И рековме ова дека ставаме. Го ставаме на страна. Така. На мала декорација. Па да. Ето така. Супер. И сето ова. Предходно, нели, зачинето. Опа. Почна да растурам тука. Супер. Е, сега, ние земавме бела зелка. Не мора да биде без зелката бела. Ага, морам може... да дома. Да, се едно. И сега овие главните да, не ги изумиме. Ете така. Тоа е све, верувате, нема потреба од никакви додатоци за... Супер, за... еве нија салатата. Овие работи што не ни треба ти ги тргнеме. Така. Можете таму салатата и како што кажавме... Ли остана уште туфакијата. Да, ете чинијата. Ево. Значи готово ни е. И, сосот. Супер. И јаболкото. Рековме, може да се свари и цела. А може и вака. А може и вака. Вака само е по-брзо. Така. И... Та ни во сосот од шумско овоше. Сосот од шумско овоше. Јагода. И сега треба да се внимава да не се претера со, сосот, затоа што ќе го изгуби вкусот на јаболката. Значи треба да се стави од се по нешто, меѓутоа да не се претера. Така. Со мерка да биде што се вика. Да. И нека биде испраѓена чинијата, не е воопште проблем. Та е всушност декорацијата. Да. Па таква ни е целата наша, целиот наш ресторан.
изгледа така малце неприродно, абстрактно и затоа одлучиваме и вака да изгледа, да. Добро, Филип, ќе седнеме сега на маса. Јас реков времето не се погодим, но во меѓувреме може да се расипало. Сега ќе провериме, ако не надвор. Ако си го прави своето, да. Ете така, ако не, ќе си седнеме внатре. Боја. За многу кратко, за да ги видиме сите наши специјалитети денеска, да не заборавам, бидејќи си ги користите производите од Фино, нашите пријатели ви даваат подарок. Благодарам. Ете така, тука има и алуминиумска фолија, знам дека ја користите, и сунгирчиња, и така, престилката која што си ја носеше во текот на готвењето, така што тоа е подарок од нашите пријатели Фино. Благодарам многу, благодарам на посетата. Супер, значи од кујна се селиме во другиот дел од ресторанот, бидете со нас. Драги мои, ивене надвор, некако се забрзавме со Филип затоа што времето тука навистина е непредвидливо, како што кажав пред 15 минути имаше многу повеќе сонце, но и вака е добро, ваше убаво. Филип, доживаме во оваа природа со специјалитетите на маса и со чаша добро бело вино, затоа што нели не оди така празна маса без пијалок, па макар да е и вода. А ивен ги јадењата ги видовме во кујната кога ги сервираше и декорираше. Не знам нешто друго доколку сакаш да надополниш за истите може, ако не, јас имам други прашања. Не, за истите јадења би било тоа, значи гостите најчесто кога доаѓаат кај нас се научили заради природата и самиот амбиент на местово. Најчесто имаме побарување на печење, односно свинско, јагнешко, тие ги правиме малце, не се како специјалитет на Аурора Козјак. Меѓутоа, избегнуваме од секојдневието и со вакви рецепти, имаме и вакви гости секако, кои сакаат да пробаат нешто невообичаено. И тоа е, немам што да ти додадам за овие рецепти. Треба да ги пробаш и само. Да, ќе ги пробаме, ќе останеме малку за да пробаме, за да кога ќе не прашаат нели како беше, бидејќи ја гледавме емисијата така натаму, да знам што да кажам, затоа што не секогаш успеваме се да пробаме, па немам одговор на некој од прашањата. Споминавме во кујната дека имаш искуство, носиш искуство од Катар, но знам дека се бил и во Хрватска да работиш. Кога беше тоа? Каде точно во Хрватска? Во Хрватска бев пред да почне ова што се пандемијата? Случи со короната, да, пандемијата, значи бев во Хрватска цела сезона, добри 7 месеци бев на Хвар. Значи тоа е остров, најголем остров е во... И најскапите или не? Па, прилично, така? Да, најскапите. Знам дека вела дека еден од најскапите. На Хвар не сум била, но сум била на некој од другите острови, а знам дека е скап доста. Наполни, убаво искуство таму, имав прилика да го запознам и Силвестер Сталоне. Кеди покажав слики, да, беше баш гости во ресторанот каде што работев. Таа година беше... И каков е како човек, извини? Па не седнаме да правиме ние нешто муавет посебно, седнаме само една слика, колку да се види дека ете сум готвил и за него. Па дефинитивно доживување, значи еден од најпознатите холивудски актери, нема збор. Да. Насобрав прекрасно искуство во врска со морето и морските производи и морските плодови, како тоа се спрема и како се јаде. Сега има често тие и не се готват многу, се јадат и живи, ама... Ти можеш да ги јадаш живи? Да, и јас се навикнав, меѓутоа па сепак за кај нас е малце тоа неприродно. Да, сепак веројатно кога подготвуваш тука го прилагодуваш тоа на наше македонско тло, односно на што ние сме научени. Имам чувство дека ние македонците може би е сега сменето, но некако не сакаме да се тргнеме од тие некои работи што сме си ги научили да ги правиме и да ги јадеме, нели? Не сме многу попромените, може би во последниве години да, помладите. Сакаме да пробаме нешто поразлично. Ете и ние како готвачи пробуваме нешто поразлично и гостите сакаат да пробаат нешто поразлично, меѓутоа ние сепак се држиме до нас старата ајвар, така не. И се знаеме дека се готви, нели се готви со сати да биде скрос направено како што треба изготвено, така да. Тоа не е под небето тоа. Може би некои наредни генерации понатаму ќе бидат поразлично воспитани во однос со храната, меѓутоа ние тешко дека ќе одживееме тоа. Тешко, така, така. Добро, но еве ти се обидуваш да направиш нешто што не е толку карактеристично за македонската кујна. Така. Не знам дали те прашав омилена кујна, дали имаш? Омилена кујна. Омилена кујна влече ме ние помладите готвачи сите на италијанската кујна. Да. Не знам, мислам дека сите ќе речат дека е многу лесна, не знам, они што не знаат што се лајци за ова работа, ќе речат ајде паста е, ќе свариш. Ама не е баш така. Не е баш така, да. Какви сосови има, сосови, па подготовката, па треба да се направи таа паста и така влече ме на кај таа интересна француската е исто така. Не за делимично ја научив во Катар кога бев, нели ти кажав, 2 години работев во француска компанија. Добри сме, али мораме да се прилагодиме и таа кујна мораме ги прилагодиме на вкусовите на нашето поднебје.
Да, да, да. Баш кога имав можност да снимам и во кинескиот ресторан во Скопје, баш со собственичката зборувавме дека не е таа истата идентична кинеска кујна која што нели таму се прави, сепак некои специјалитети се прилагодени за ние македонците да можеме да ги јадеме, затоа што не знам дали јадат македонците тоа што таму све се јаде. Како и да е, Филип, убаво си поминав, на вистина местото е прекрасно, нема збор за тоа. Специјалитетите сега ќе ги пробаме, вака на око супер миличат. И на крај ми останува да ви се заблагодарам и да направиме едно живели или на здравје со бело вино, може? Може. Ти благодарам уште еднаш и многу успех во работата. Благодарам. Драги мои, ве поздравувам и се гледаме во некоја следна прилика.